Добро вечер, Струмица! Добро вечер, победничка Струмица! Победничко Василево! Победничко Босилево! Победничко Ново село! А знаете ли зошто победнички? Затоа што кога ве гледам колку ве има, а Бога ми многу ве има, и знам дека сите се од овде, не сте од Скопје, како што ВМРО ДПМН пушташе огласи за вечерва за Охрид. Знам дека сите кандидати на Сојузот за еднината ќе бидат идни градоначалници на овие општини. Гледајќи го вчера Никола Груевски во универзалната сала, уште повеќе сум сигурен дека Сојузот за еднината ќе извојува убедлива победа на наредните локални избори. Таков страв не може да се сокрие. Стравот се гледаше на неговото лице, нити неговиот детски говор и наивна фаца не може да го сокријат неговиот страв. Не знаеше како да се оправда за срамот што му го нанесе на македонскиот народ со изборот на командантот на УЧК Флорина, алијас Тала Джафери. Па зборуваше како некој си така наречен Стојанче по налог на Бранко. Бранко неговата ноќна мора, Бранко кој што ако не го спомне не може да заспие. Како Стојанче собрал 500 луѓе и ги организирал пред влада да дивеат и да кршат, за да го одвлече вниманието од неговиот пораз. Тој тврди од нашиот пораз, но тие млади луѓе кои што ДПМН на највулгарен начин ги злоупотреби, поголем дел од нив се членови на навивачки групи кои што се под директна контрола на ВМРО ДПМН и на еден од нивните најомилени градоначалници. Нема да ја успее нивниот спин дека Стојанче Ангелов по налог на Бранко Црвенковски ги организирал овие луѓе да кршат за да го одвлекли вниманието. И пазете, од што да го одвлечеме ние вниманието? Од тоа дека сме се одлучиле да одиме на локални избори. Па нели Груевски е сигурен дека ќе победи? Зошто таква паника од излегувањето на Сојузот на еднината на овие локални избори? Цело време зборува дека тие се победници, дека ние не требало да излеземе, дека сме ветувале дека нема да излеземе. Но јас ви убедувам дека тоа потекнува само од неговиот страв, бидејќи тој знае за оваа сила која што се случува вечерва овде, но и што ќе се случува во сите наредни денови. И затоа вчера вулгарно излажа дека Стојанче Ангелов работел за ситни пари за Бранко Црвенковски. Не, премиеру Никола, Стојанче Ангелов не работи за ситни пари. Стојанче Ангелов не работи за Бранко Црвенковски. Стојанче Ангелов работи за Македонија, за македонскиот народ. И тоа бесплатно. Бесплатно, бидејќи наша света должност е да го срушиме ова зло од влада на овие лажни патриоти кои што ги злоупотребуваат светите македонски златни букви ВМРО, за кои што во повеќе наврати порачав да ги остават во историјата, бидејќи како прво најголемиот дел од вистински ВМРО-вци денес е со нас во Сојузот за еднината. Со нив се третокласните комуњари кои што останаа кај нив, социјалдемократите заедно со останатите ВМРО-вци, честни ВМРО-вци, денес сме заедно во Сојузот за еднината. Кој вистински ВМРО-вец, пазете, кој вистински припадник, член на внатрешна македонска револуционерна организација ќе гласа за командант на УЧК да биде министер за одбрана? Министер на армијата против која што војувал во 2001 година. Тоа ни го направија овие лажни патриоти, овие лажни ВМРО-вци, и за тоа ќе ги казнеме на наредните избори,
кои што за нас ќе бидат исто како и референдум за Македонија. Се обиде да излаже дека министерот за одбрана немал никакви ингеренции. Со армијата командувале генералите, со армијата командувал врховниот командант. Кој врхове командант, премиеру Никола? Кој врховен командант? Дали вие знаете кој е врховен командант? Дали мисли на Џорџе, на нашиот председател? Со сета почит кон него, но тој е далеку од вистински врховен командант на ова армија. Ако тој беше вистински врховен командант, ќе кажеше доста е, не може командант на УЧК да биде министер за одбрана. На 28 февруари, пред само неколку дена, упорно ме бараа за да ми дадат една многу непристојна понуда, која што нема да ви ја кажам, бидејќи ќе ве заболи главата. Тие се научени, кога некој не може да го исплашат, тогаш да го купат, бидејќи тие знаат дека оној што не може да го купат за пари, може да го купат за повеќе пари, но при тоа заборавиле и не предвиделе дека има луѓе кои што не може да ги купат за никакви пари, луѓе патриоти кои што се подготвени да загинат за својата држава. Луѓе кои што тоа го докажале на најтешкиот начин, војувајќи со оружје во рака, давајќи ги своите животи, своето здравје во 2001 година. И затоа и порачувам, нити можете да ме исплашете, нити можете да ме купите. Ваш проблем е тоа што вие сте навикнати сите околу вас да ги купувате. Тоа што околу вас има многу малку честни луѓе, премиеру Никола Груевски, е ваш проблем. Но денес во Сојузот за еднината се концентрирани луѓето кои што ќе ја поведат Македонија напред. Па вие колку сакате спинувајте го тоа. Колку сакате зборувајте и за Бранко, и за Љупчо, и за Љубе, и за мене, но ние убедливо ќе ве поразиме на овие избори, бидејќи она што и го направивте на Македонија, нас македонците не води никаде. Се раскараа сите, брат со брат, татко со син, само поради нивната политика, само поради тоа што секој оној кој што не ги поддржува нивните криминални политики, веднаш експресно преку ноќ го прогласуваат за предавник. Овој пат нема да ја успеат сите досегашни техники, бидејќи јас сум повеќе од сигурно убеден како што Зоран Заев ги прегази овде во Струмица, така и тројцата други наши кандидати на Сојузот за еднината ќе извојуват убедлива победа, вклучувајќи ги овде и советничките листи. И ако се толку храбри, зошто не ја прифатија фрлената ракавица од Бранко? Зошто не прифатија доколку ние, Сојузот за еднината, имаме еден глас повеќе, веднаш да се распишат воредни парламентарни избори? Знаете зошто? Затоа што знаат дека ќе изгубат. Ќе изгубат затоа што Македонија повеќе не ги сака. Затоа што ние, Сојузот за еднината, сме еднината на Македонија. Да живее Македонија!